Добро вечер. Ве поздравувам на почетокот на новото магазинско издание на емисијата 360 степени. Еве што ќе гледате вечерва. Кој е поважен, прашуваат жители на Жировница. Кафеавата, мечка, не е смеело. А народот не ки јаде, та? Ја нека ми влезе готова, сум ќе се предадам. Екологистите се против отстрел. Светлосни, звучни ефекти да се исплашат мечките. Бевме во пустец додека трае пописот во Албанија. Ни донесе и лична карта која датира од пред речиси 44 години. Македонец. Националност македонец. Виктор Стојанов продолжува со бугарската кампања. Имаме предадено на полицијата и на обвинителот. Државниот завод за ревизија годинава објави ревизорски извештаи за 9 општини. Констатацијата е дека ниту една третина од локалните самоуправи не работат домакински. Наодите се за 2021. Дали е подобро сега? Како го коментирате ова кога наши колеги ве детектираа вас? Како ве зема службената автомобил? А живеевте релативно близко до општината. Видете вака, не ме сликале, например, кога сум одел пешки. Because you know the situation in the country and the society, you think that now it's 2023, that 2030, if there is a consensus on EU membership, North Macedonia can reach that goal. It is all in the hands, really, of the leadership and people involved in decision making. Има нов контекст во процесот на проширување на Европската Унија и сакаме Северна Македонија да го искористи тоа, порачува евроамбасадорот Дејвид Гир. А во пристапувањето кон неу, додава тој, никој не го загубил својот идентитет. Ниедно од тие прашања не се загрозени ни во овој случај. Напротив, вели Гир. And so I think what you've seen is a reinforcement of the Macedonian language. If you ask me who is the strongest proponent of Macedonian in this country, my answer would be the EU delegation. The EU delegation has promoted the work of great Macedonian writers such as Aco Shopov, Goran Stefanovski, Kočoracin. We've also funded the translation of some 420 works of European literature into Macedonian. We also support the Babylon Award, which is an award which has been running now for 10 years, which is an award for the best translation into Macedonian from different works of European literature. So again, I think it's about the way in which the process can reinforce the identity, the language and the culture of the country. Целиот разговор со шефот на делегацијата на Европската Унија е подоцна во емисијата. Освен за уставните измени, разговараме за очекувањата од оценската мисија за судскиот совет, измените во кривичниот законник, јавните наводи за пазарање на власта со Груевски зад сцената. Останете со 360 степени и Марата Еде. Бетонските џунгли, градовите одамна се дом на поголем дел од населението во земјава отколку руралните средини. Затоа и не е за изненадување што извештаите за спуштање на мечките од мавровските шуми во селата многу граѓани ги доживеаја како атракција, куриозитет, па и забава. Но ништо забавно не гледаат жителите на Жировница, едно од најпогодените села од новата навика на мечките, да бараат храна по бачилата и куките. Хекура на кифи беше во општината Маврово и Ростуше, додека во Скопје се носе одлуки како да му се пристапи на проблемот. Еве историјата. Мечки во Маврово имаат како се памти, но во шумата, не по селата. Да лупат од врата на врата, да не можат стари луди, деца да шетаат нигде. Нека прави да ни дозволи да снемаме, да отепаме и готово. Владата во меѓувреме пресече, ловот на мечка е трајно забранет. Па спасот ќе се бара во други методи. Чистење на ѓубрето, успивање и дислокација на мечките, па дури прихрана во планина. Ако сметаат дека треба да се нахранат, нека најдат соодветни механизми, нека најдат, но не можеме да очекуваме од местното население да почне да ги прихранува. Како живее Жировница, додека се чека владините мерки за заштита на луѓето од мечките да почнат со примена на терен? Овој приклучник на необично место, потпрена ограда, обколена со зеленило, е остаток од електричната ограда кој сам ја правел Џеват Кокули. Изумот не му помогнал да ги заштити своите 80 семејства пчели. Имав
струја 220 волти. На оградава? На оградава. Значи, како да ви не на ограда, однатре жица имам пуштено 220 волти. Како електричар ја гора мрежата, ќе направи куршус и дома осигурачот избива. И си влагав напред слободно. Од таму има други дупки кај што влегала. Овие мреживе си ги витка како сака. Што да ви речам? Премногу мака имаме. Па уште еднаш ја повторам, да не даде Господ човек да погине. На трапникот против кого било поставена електричната ограда е мечката. Не една, туку повеќе се симнуваат од шумата во Националниот парк Маврово меѓу луѓето. Токата ја имав овде секоја вечер ми ги напаѓаше, сега ја слегов долу во центарот од селото. Може ќе биде и тамо иди, имам кучиња, од кучињата нешто бега, ама не е тоа. Имам јаганца доста уништено, имам кози доста уништено, имам телиња уништено и крави. За каква опасност станува збор? Покажува ова видео, кое ни го споделија со селаните на Џеват. Ова е напад од мечка на коза, при што домашно животно е убиено. Поради ова, Џеват Кокули побегнал со стоката во центарот на селото. Но тоа не изначало и бегство од мечките, ниту за домашните животни, ниту за луѓето. Ја имам 82 години, мечка до денеска ја не видам. Се си шетаат, када ним ни на Жировница. Немој да им кажува, а ќе додат за гласање, Жировница немаат право да додат. Ја имам 85 години, младите се истерани во странство, да се плаша да не може да легна лупат по куќеве мечката. Да, а по време мечката од народот. Кој ќе им гласа мечката народот? А? Нека кажат. Не само онде буне да ми кажуваат Кафеавата мечка не смеело, а народот не ќе јаде, та? Ја нека ми влезе готова сум, ќе се предадам. Учина, браво, ја одма стана. Оваа баба која стана интернет сензација, раскажувајќи како се одбранила од мечка, која и дошла на врата, веќе не е во селото, си ја прибрале роднините. Но таа не е единствената што имала блиска средба. Само што ја фати вратата, заквака и одеднаш лупна кантата таа само што имаше оборено. Од горната страна влезена со главата. Од кантата ја отварам вратата и таа само се сврти и ме гледа. Ја се вратив, секирата кога излегав со секирата, таа фати да бегам натаму, ама со одење, не со трчање да бега. И ја стигнав на ќошето од таа куќа, ја удрив. Ја се повлеков, реков да не ме удрит, одеднаш едно куче стигна во моментот, суплаши од кучето и не успеа втор пат да удрит. А таа се сврти и се крена само, не се крена целата со задните нозе, само се сврте и се крена према мене. Ја уште еднаш реков да удрам, не ми се даде да удрам и побегна таму со кучето заедно. Мечката со која Салију имал блиска средба повеќе не се вратила кај него, вели тој, но предпазливоста останала. Јас во млади години со татко ми чуваше овци горе. Горе имаше. Ама во 30 години 2 пати или 3 пати тоа в шума горе каде што е лежајот. Сум се сретнал со мечка. Ама ова не било ни село да се шетаат мечките. Со кого и да разговарате во Жировница, приказната е горе-долу иста. Луѓето се во исто време и исплашени и љути на тие во Скопје, што немаат помош. Додека една наша екипа беше во селото, друга беше токму во главниот град. Го чекаше исходот од меѓуресорската средба во Центарот за управување со кризи. Ставот на Националниот парк Маврово беше јасен, да нема отстрел на мечки. Електрични огради и регулирано собирање и депонирање на отпадот. Тоа е уствари најглавниот проблем со мечките по населените места. После тоа има успивање на мечките и преселување на локации кај што ја нема. Беше и тука спомнато како мерка. Единствен проблем за кај нас е тоа што немаме интервентен тим. Имало или немало интервентни тимови и капацитети, владата ги прифати превентивните мерки ден подосна. Прво, итно треба да се исчистат сите ѓубришта во близина и во населените места,
Потоа следуваат низ за други активности. Контрола на сите придружни објекти во кои што се чува храна. Затворање со соодветна безбедност на метална ограда на сите места за одлагање комунален отпад. Обезбедување посебни хранилишта за мечки надвор од населени места. Обезбедување на имотите, посебно на местата каде што се чува добиток, пчели и друго, со стандардизирана опрема со електричен напон. Успивање и дислоцирање мечки во соработка со државни органи и научни институции. Употреба превентивни средства за заплашување и одвраќање. Организирана употреба на средства за заплашување на мечките. Ден пред да се донесат мерките, жителите на Жировница не беа големи ентузијасти за некои од сега веќе донесените мерки. Сите оние друштва за заштита и не знам што си пишуваат да ги прехрануваат и да... Значи, ја апелирам до нив. Прво, нека си извршуваат они работата кој што им е. Ако сметаат дека треба да се прихранат, нека дојдат, нека ги прихранат тие. Нека не очекуваат од селаниве дека ќе почнат селаните да ги прихрануваат мечкиве. Критичкиот однос на жителите на Жировница кон Сдруженијата за заштита на животните е за тоа што тие беа најгласни во потсетување дека мечката е трајно забранета за лов во земјава и дека никако не смее да има отстрел. Против отстрелот се и од Македонското еколошко друштво, кое со години има инсталирани камери низ Маврово, за да го следи пред се рисот. Но тие се и против прихранување на мечките, сметат дека дивечот треба сам да наоѓа храна. Според Александар Павлов, изворот на проблем се упадот на човекот во просторот во кој живее животното, како и ѓубрето. Контейнерите се еден начин, имаме дури има и едни канти со инсталиран солзавец, па тоа се многу лесен и ефикасен начин да се одврати единката, односно да си ги смени тие навики, дека само таму ќе бара храна. Светлосни, звучни ефекти да се исплашат мечките, гумени куршуми дури може да се употребуваат за оние похрабрите, поупорните мечки, кои што исто така покажуваат доста голема ефикасност. Но мора да потенцирам дека сите овие мерки треба да се користат континуирано и во комбинација една со друга. За сега, сепак, не се знае динамиката со која мечките ќе се одвраќаат од улиците на селата во општината Маврово и Ростуше. До тогаш, она што за остатокот од земјата е коризитет, за селата како Жировница е притисок, одново да се обмислат секојдневни работи, како движењето на децата. Ситуацијата е безбедна за учениците, со оглед дека и поголем дел ги носат родителите до самото училиште. Сметаме дека во овој момент не ни предстои опасност за самите деца, но во вечерните часовите како предстои опасност, бидејќи мечката се движи низ самите улици. И како родители на нашите деца сме поопрезни во овој период и внимаваме, го ограничуваме нивното движење. Значи, онаа слобода што има предходно сега е малку редуцирана. За да се врати слободата на човекот, која сега е загрозена од дивото животно, најмногу работа ќе треба да завршат самите граѓани, Националниот парк и општината Маврово и Ростуше. Но не е тајна дека капацитетите на локалните институции се слаби. Ако нешто им оди во корист, е дека наскоро мечката ќе го почне зимскиот сон. Тоа сепак само ќе го одложи, а нема да го реши проблемот. Каква е атмосферата меѓу македонското население во Албанија додека тече пописот во оваа соседна земја е следната тема во 360 степени. Пропагандните активности на Виктор Стојанов од Бугарската фондација Македонија и заканите дека ако не се изјаснат за бугари ќе ги загубат бугарските пасоши внеле известна вознемиреност. Но градоначалникот на Пустец смирува и вели дека досега никој не пријавил притисок. А ако се појави проблем, вели тој, ќе го решаваме институционално. Сторијата е на Михаил Милошевски. Пописот е само статистичка операција. Велат експертите кога ќе дојде време за пребројување на населението, но не е така и на Балканот. Никој никого да не се грежи дека тука дали сака некој да го изрази себе за бугари. Нема шанси. Кажете деца, здравејте! Ви сте българчета ли сте? Албанија е земјата каде деновиве, барем за дел од населението,
најважната работа е кој се декларира за македонец, а кој за бугарин. На последниот попис во Албанија, околу 5500 луѓе се декларираа за македонци. Колку ќе ги има на овој попис? И дали дел ќе одлучат да кажат дека се бугари? Мала Преспа, Голо брдо и гора. Ова се трите региони во Албанија во кои живее население кое се изјаснува за македонци. Во општината Пустец тие се мнозинство, остваруваат и најголеми права. Например, македонскиот е втор официјален јазик по албанскиот. Но во последните години во овие региони почнаа зачестено да дејствуваат владини и невладини организации од Бугарија. Неколку дена пред стартот на пописот, регионот Голо брдо го посети подпредседателката на Бугарија Илијана Јотова. Ја отвори новата учебна година во бугарското неделно училиште на Друштвото Бугарите во Албанија во Елбасан. При тоа ги обвини македонците дека ги асимилирале бугарите. Да, казват ги самите хора там, че през последния месец особено има хора, които им казват: вие сте македонци, вие не сте българи, предстои преброяване, вие трябва да се запишете като такива и така нататък. Со почетокот на пописот започна и кампањата на председателот на фондацијата Македонија Виктор Стојанов во сиромашните делови во Голо брдо. Ева ти, ева. Чакај. Тука да поздравиш Българија. Кажи как се казваш? Ружди. Българин ли си? Да. А тия деца, българчета ли си? Да. Какво взеха те? Тетрадки? Айде. Чакай. Айде. Идвам сега, идвам. Айде. Кажете, деца, здравейте. Ви сте българчета ли сте? Стојанов на социјалните мрежи се пофали дека посетил одредени региони во Албанија кои се населени со етнички бугари. При посетата, тој им подарил книги со хан аспарух и таблети за најмалите. Неколку дена предходно, исто преку социјалните мрежи, Стојанов се закани дека доколку граѓаните од Мала Преспа не се попишат како бугари, ќе им бидат одземени бугарските пасоши. До сите жители на општина Пустец, Албанија, доколку сега на пописот не се попишете како етнички бугари, вашите бугарски државјанства ќе бидат одземени во најкраток можен рок, а доколку сте во процес на вадење документи, тој процес ќе биде прекинат. Веќе имаме еден таков случај. Размислете. Бугарите досега не фигурирале како официјална бројка на албанските пописи, но во 2017-тата Тирана призна бугарско малцинство во земјата. Затоа и отидовме до Пустец, за да прашаме дали се под притисок да се изјаснат поинаку од она за што се изјаснувале до вчера. Едно тврдење на Стојанов бргу се испостави дека е вистина. Жителите на Пустец со кои разговаравме потврдуваат дека нивни сограѓани од селото поседуваат бугарски документи, но сите се децени дека тие се земаат единствено од економски причини, а не бидејќи луѓето се чувствуваат како бугари, како што тврди официјална Софија. Ако е точно дека многумина имаат бугарски пасоши, следното логично прашање е дали жителите на Пустец се плашат од заканите дека може да ги изгубат. Иако јавно не сакаа да говорат, зад камерите велат дека постои одредена доза на страв по изјавите на Стојанов, бидејќи на повеќето млади пасошот им е единствен спас од сиромаштијата и бедата во која живеат. Заедно ако беше Македонија и Албанија во Европската Унија, да не беше Бугарија, овој проблем не се родеше. Така. Така, жално ми е 100 години и не кажа кој сме. Тоа нема врска со ништо. Само за интерес за пасош да живи бугарски, дојшол во Европа и тоа. Еден човек од селото, видно револтиран од прашањата за национална припадност, ни порача дека секој што ќе изјави дека е нешто друго, а не македонец, лаже, без разлика што и да кажат финалните бројки на пописот. Никој никого да не се грежи дека тука дали сака некој да го изрази себе за бугари. Нема шанси. Единствено да знаете и ова. Ово треба да се изјави јавно и во цела Македонија. Што и да се случи, и ако на крајот излезе дека се изрази македонци, лажно е. Лажно е. Револтиран сум на максимум, лажно е.
Додека се движевме по сокаците, од една куќа ни приде повозрасен човек, кој љубопитно не прашуваше што правиме. Кога му објаснивме, ни смеа се подсети на времињата од неговата младост, кога вакви проблеми немало и кога македонското население живеело мирно, без притисоци. Па дури биле признаени како посебен ентитет од еден од најголемите диктатори во 20 век, Енвер Хоџа. Темелко Вангеловски ни донесе и лична карта која датира од пред речиси 44 години. И каде пишува македонци? Ова е нарожен Македонец. Националност македонец. Кога е издадена личната карта? На 26 август 1980 ја земена. Вангеловски ни посочи дека залудно ќе се мачиме да најдеме луѓе кои се декларираат како етнички бугари во целиот регион, бидејќи тука никогаш никој не се изјаснил како ништо друго, освен како македонец. Пред да заминеме за состојбата на терен и за тоа како се справува локалното население, но и властите со заканите за одземање на пасошите од страна на Виктор Стојанов, го прашавме и градоначалникот на општината Пустец Пали Колевски. Јас се интересирав за таквите изјави кои беа доставени од личност од човек кој нема никакво влијание, да кажеме, али не е да кажеме официјално лице, да каже од Софија или од било каде дружде. За тој случај ние му имаме предадено на полицијата и на обвинителот за да се следи целата работа, за тој да не инфлуенцира во народот. Значи, ако тој биде во Албанија, дојде и во овој период кога се врши пописот, ќе има проблеми. Колевски уверува дека доколку има проблеми, тие ќе бидат решени институционално. Но според кажувањата, жителите на Пустец досега не пријавиле притисоци. Ако вистина имат притисок, дека дојдат барем факт, каков бил факт, ние ќе го однесем проблем до крај. Заканите за можно одземање на бугарските документи го вклучија црвеното светло кај некој од македонските здруженија во Албанија. Побараа председателот на фондацијата Виктор Стојанов, кој објави дека добил доживотна забрана за влез во Македонија, да се прогласи за персона нон грата и во Албанија. Во време на актуелен попис, одредени бугарски лица слободно се шетаат по градовите и селата населени со македонско население низ Албанија, со единствена цел да се приселуваат, да се изјаснуваат како бугари. За таквата активност на бугарските емисари јавно зборуваат македонците, негодувајќи го говорот на омраза кој тие лица го користат кон македонците. По Пустец се упативме кон центарот на регионот, градот Корча. Корча важи за град на мултикултурализмот, каде во хармонија живеат албанци, грци, македонци, а од пред неколку години и бугари. На само 500 метри од центарот на градот, на улицата 1 мај, има бугарски клуб. Тука пред неколку години беше отворено Друштвото за бугарско-албанско пријателство, чиј претседател е господинот Димитар Пандовски, човек кој се представува како етнички бугарин од Корча. Ние разговаравме со него минатата година, кога тој ни кажа дека во неговиот клуб секојдневно доаѓаат луѓе кои се чувствуваат како етнички бугари. Сега, една година подоцна, клубот делува дека е затворен, а господинот Пандовски не се одзва на нашите повици за интервју. Така останавме без одговори од другата страна на повеќе прашања. И без тоа, пописот во Албанија кој започна на 18 септември продолжува. Броењето ќе трае до 30 октомври, а одговорот на прашањето колку македонци, а колку бугари има во Албанија, би требало да се знае до година. Едва и 3 од секои 10 општини во земјава работат домакински со парите и ресурсите што ги имаат. Заклучокот го наметнува анализата на ревизорските извештаи објавени годинава за вкупно 9 локални самоуправи. Договори на дело без контрола, градбана инфраструктура без документи, финансирање здруженија без програма. Се само дел од гревовите на градоначалниците. До сега никој не одговарал за пропустите, намерни или ненамерни, што ги открива Државниот завод за ревизија, иако оваа институција се обидува да најде заеднички јазик со јавното обвинителство. Славица Филиповска Иванова. Државниот завод за ревизија годинава објави ревизорски извештаи за 9 општини.
Констатацијата е дека ниту една третина од локалните самоуправи не работат домакински. 31% изразени се мислења без резерва, значи позитивни мислења, 23% се мислења со резерва и 46% од мислењата се недоволни мислења. Ревизијата на општините е за 2021, а токму во октомври таа година се одржаа локални избори. Тоа ги става во комотна позиција актуелните градоначалници, бидејќи забелешките се пред се за нивните претходници. Таа е предизборната година. Наодите на ревизијата се однесуваат за периодот пред јас да видам градоначалник. Ревизорскиот извештај е за периодот на теутарифи. Локалната власт се смени во 2021, но колку сега се управува одговорно со општинските каси? За домаќински не знам, а за неправилно да. Многу наопаку работа. Да бидат за народот. Општина Тетово. Дом на безмалку 85.000 жители. Во 2021 година, локалната власт собрала само половина од приходите што ги планирала. Привремено вработила многу повеќе лица од што и фалат по систематизација, а градежна фирма добила тендер од 250.000 евра без проектна документација и дозвола за градба. Заклучоците се на Државниот завод за ревизија. Поголемиот дел од таа година градоначалничка е Теута Арифи од Дуи, која и одговорила на дел од забелешките во извештајот. Ревизорите не и прифатиле ниту една. Но една од забелешките на ревизорите важи и за неа и за незиниот наследник, Билалка самиот Беса. Бидејќи општинската каса е блокирана од 2014 година, градоначалникот е обврзан со закон да прогласи така наречена финансиска нестабилност. Сепак, и актуелниот градоначалник вели дека нема потреба за такво нешто. Општина Тетово е меѓу ретките, односно меѓу четирите општини на ниво на државата кои се пријавиле за објава на општински обврзници. И во тој дел, значи, ние веќе сме во завршна фаза каде што ќе го изменаџираме, односно ќе го намалиме општинскиот долг за повеќе од 4 милиони евра. Но сметката останува блокирана. Значи, тоа е времено и за брзо време, значи тоа ќе се решава. За 2021 општината имала систематизирани 494 работни места, но само 352 биле редовно вработени. Дупката се пополнувала со лица ангажирани со договор на дело, ама наместо 142 лица колку што е разликата, до крајот на годината биле ангажирани 406 лица за најразлични потреби, како на пример и готвач во детски градинки, без доказ за исполнување на условите. Тоа, општинската каса ја чинела околу 615.000 евра. Интересно е што бројката на лица со договор на дело најмногу пораснала во август и останала до крајот на годината, иако последните 2 месеца општината ја презема новото раководство. Ние бевме во првите месеци на скенирање на ситуацијата. Не можеме на сите луѓе да им кажеме од утре си одите дома. Но тоа што е сегашна реална ситуација, општина Тетово во моментот нема повеќе од 20 луѓе со договор на дело. И тоа се воглавном експерти кои се надворешни, кои требаат по одредени области. Меѓу другото, според државната ревизија општината го испуштила од раце и работењето на комуналното претпријатие, кое е второ по задолженост после општината. Касами најавува трансформирање во јавно-приватно партнерство на 3 дела. Приватна компанија која ќе менаџира со отпадот, истовремено ќе ги наплаќа фактурите за одржување јавни површини и за вода и канализација. Како и Тетово, така и Скопската општина Кисела вода добила неповолно мислење од ревизорите за работењето во 2021, односно за последните 10 месеци од мандатот на Филип Темелковски од СДСМ и првите 2 од мандатот на Орце Георгиевски од ВМРО од ДПМН. Согласно процедурите, забелешки на извештајот поднесувал Темелковски, но ревизорите и нему прифатиле ниту една. Според последниот попис, тука живеат околу 62.000 граѓани. Иако помалку од Тетова, сепак и Кисела вода во континуитет ангажира лица за вршење редовни работни задачи преку приватна агенција за вработување. Во 2021 на платен список на таков начин биле 82 лица, од кои дел без соодветно образование.
Тоа било трошок од околу 300.000 евра. Актуелниот градоначалник Орце Ѓорѓиевски од ВМРО ДПМН вели дека го намалил бројот на редовно вработени за 20 лица, а на привремено ангажираните за 40. Во минатото биле, мислам дека околу 150, сега се околу 130 редовно вработени. Споменав дека договорци на дело, кои што не доаѓале на работа, а земале плата, сега одговорно тврдам дека нема ниту еден таков случај во нашата општина. И во Кисела Вода се градели и реконструирале патишта без соодветна документација, како на пример оваа улица на Теферич. Изминативе 2 години, исто така, за разлика од минатото, водиме сметка во однос на запазување на овие законски обврски. Може да гарантирате дека ниту една улица или патишта не се направени без одобрение за градење? Јас тврдам дека најголем дел од улиците кои што се работат во моментов, за сите имаме потребна документација. Пак ќе ви споменам. Сепак не за сите. Значи, ќе морам да го проверам ова детално, но можам да гарантирам дека за сите проекти нам ни треба за апликација кога поднесувате вие. Основна работа која што треба да имате за апликацијата ви е проект. Друг интересен наот од ревизија во 2021 година во Кисела Вода е што за реконструкција на спортска сала фирмата избрана за најповолен понудувач како потврда за способност користела референца од физичко лице, за кое пак нема докази дека ги исполнува потребните услови. Ѓорче Петров пак е општина со 45.000 жители. За 2021 и оваа локална самоуправа добила неповолно мислење од ревизорите, а тогашниот градоначалник Александар Наумовски од СДСМ не доставил никакви забелешки на извештаите. Меѓу другото, Државната ревизија утврдила дека општината немала назначено сметководител. Околу 165.000 евра потрошила на консултантски услуги и овде, како и во останатите општини, привремено се ангажирале лица од кои дели на раководни позиции. Општината во 2021 потрошила 12,5.000 евра на гориво, кое се точело и по работно време. Не се изготвувале налози за користење на службените возила, а верна картичка им била достапна на лица кои не биле овластени да располагаат со неа. Кадарот на ВМРО ДПМН, кој сега е во градоначалничката фотелја, Александра Стојковски, вели дека поправил дел од работите. И ние да вносевме целосно нов правилник за користење на службените возила, во која јасно се прецизираат начините на користење на возилата. Како прво, имаме одговорно лице кое што е задолжено за сите возила и сега по најново, за да дополнително се заштитиме, мислам дека пред месец дена од прилика, поставивме GPS уреди на самите возила со цел да спречиме злоупотребата за движење на возилата надвор од она што има работна врска или надвор од територијата на општина Ѓорче Петров. Но токму овој градоначалник беше дел од функционерите кои на почетокот на годинава 360 степени тајно ги провери како ги користат службените возила. Стојковски го земаја од дома, иако живее на помалку од 1 километар од општината, а службеното возило се возеше за неслужбени потреби по работното време. Тогаш како го коментирате ова кога наши колеги ве детектираа вас како ве зема службен автомобил? Службено возило може да ме земало во тек на извршување на моите работни обврски. Не сум го користел. Значи вие сте релативно близко до општината. Па видете вака, не ме сликале, на пример кога сум одел пешки, каде што најчесто и сум одел во општината Ѓорче Петров и претпоставам дека подолго време сум бил следен, затоа што тоа возило го користам исклучително ретко. Општината во 2021 нетранспарентно давала парична поддршка од буџетот на спортски клубови, културни манифестации и други проекти, а дел од нив не доставиле извештаи за искористените средства. Изготвивме нов правилник кој што помина на седница на Совет негде во месец јуни, мислам дека беше, огласно на кој ние ќе се распишеме јавен оглас. Сите ќе имаат можност спортски здруженија да аплицираат на тој јавен оглас, соодветно на одредени критериуми кои што се поставени како државни успеси, дали се работи за индивидуални спортисти, дали за колективни спортови, ќе може да добијат соодветен финансиски надомест колку имаме планирано во буџетот како средство. Актуелниот градоначалник вели дека привремените вработувања се сведени на 18 луѓе, и тоа за возачи и оператори на машини, како и за замена на вработени кои користат породилно отсуство. Ова се само 3 од 9 општини кои за 2021 ги скенираше Државниот завод за ревизија.
Оттаму велат дека останати генерални слабости кои се провлекуваат кај речиси сите општини се пропусти во буџетирањето, ненаплата на такси и даноци, презадолженост и така натаму. Но освен што нотираат, ревизорите на сите им даваат и препораки како да се коригираат. 44% од препораките не се спроведени, 39 се спроведени, 9 се делумно спроведени и 8 препораки се во тек. Ова што кажува? Ова кажува дека фактички состојбите кои што се утврдени и во претходниот период, значи претходните години се провлекуваат, значи одреден дел, еве 44% се провлекуваат со години и години. Од 9 општини, извештаите за вкупно 5 завршиле во обвинителство. Како што дознаваме, станува збор токму за општините Тетово, Кисела Вода, Ѓорче Петров и дополнително Арачиново и Карпош. Од ревизија велат дека соработката со обвинителството е подобрена. Известуваме по однос каде што ние сметаме по одредени точки, значи тоа не се сите целиот извештај, значи по одредени точки каде што сметаме дека постојат индиции за каде што има незаконско работење, а кое што би било од интерес за нивно понатамошно постапување. Од јавното обвинителство потврдуваат дека ревизорските извештаи се примени и распоредени во надлежните обвинителства, каде се прават проверки на наудите. Но нагласуваат еден аспект. На последната средба со главниот државен ревизор, јавниот обвинител на Република Северна Македонија ги поттикна ревизорите уште пред изготвување на конечниот извештај да ја користат можноста предвидена во членот 35 од Законот за државна ревизија, кој предвидува дека доколку овластениот државен ревизор при ревизија оцени дека субјектот на ревизија сторил прекршок или кривично дело, должен е веднаш да ги извести надлежните органи. Ова во иднина значително би го забрзало постапувањето во однос на констатираните незаконитости. Соработката меѓу двете институции, која досега дала мали резултати, е од голема важност за парите на граѓаните да се трошат за јавно добро, а не да завршуваат по приватни џебови. На почетокот на емисијата видовте дел од разговорот на Владимир Мирчевски со шефот на делегацијата на Европската Унија Дејвид Гир во овој деликатен момент во кој се наоѓа земјава, со блокиран процес на уставни измени, критикувани интервенции во кривичниот законник, наводи за пазарања зад сцената, правосудство со доверба на историски минимум, а сето ова во предизборен период. Ова е рамката и за разговорот со Гир. Да го видиме. Ambassador, first of all, thank you for this opportunity to talk to you. Thank you. It's a pleasure, as always. Rule of law, independence of the judiciary and the public prosecution office is something that remains as a great, I would say, one of the greatest problems for this society and a source of huge frustration for the public. And without seeing any signs of improvement, or I would say light at the end of the tunnel, European Union peer review mission of the work of the Judicial Council is now seen as maybe a possible tool to change the things for the better. So I would ask you, what is the status of this mission, the report, and whether and when this report is going to be made public, and what can we expect? What are going to be the conclusions of this mission? Maybe let's start with the rule of law, and then I'll come to the judicial peer review mission. The rule of law, we are gravely concerned that the situation regarding the rule of law, we of course follow extremely closely. Those concerns, in the case of the Judicial Council, triggered us to deploy this peer review mission. But although the peer review mission's scope is focused on the Judicial Council and was triggered by the events of last summer, which raised questions about the independence, integrity and professionalism of the Judicial Council, our concerns are much wider about the judiciary, about the prosecution, about the court system. You may ask, why are we concerned by those issues? And the answer to that is this, as a candidate country, a country which wants to join the European Union, it's absolutely critical that it advances on the rule of law. The European Union is, one of its founding principles is respect for the rule of law, but it goes beyond that. EU member states operate on a basis of trust of each other, trust that the rule of law will be enforced in the member states. Because if it's not, you will not have businesses investing, you will not have
increase trade, you will not have workers from different countries travelling there. And that in itself would undermine not only the single market, but also confidence in the collaboration across the European Union. So it would be corrosive. So for a country wanting to join the European Union, it's essential that it puts in place these reforms of the rule of law. No shortcuts, no compromises, and that's why we follow it at every single step of the place, or every single step of the way. Now, turning to the review mission. The mission itself, I think, had very extensive meetings with all of the counterparts. It's now gone back to Brussels. It will be preparing conclusions and recommendations, and we'll be discussing those with the European Commission, and the Commission will decide what the next steps are. It would be wrong for me to try and preempt the outcome of those recommendations and conclusions. What I can say is they left with a very clear idea of where the problems are. Is it enough that there is a peer review mission to make sure that things really improve? No, of course not. There will be recommendations. Hopefully they're very helpful and they point the way forward. But in order for change to happen, what needs to happen is that the authorities, the judges, the prosecution, all of the different people concerned in the rule of law, and in the case of the Judicial Council, those in the Judicial Council really do the necessary to bring about reforms and stand up to attempts to interfere in justice, either from political parties or from financial interests. If we were to preempt, or let's say guess, would one of the recommendations possibly be the dissolution of the current Judicial Council? Well, I'm not going to, as I said, I'm not going to preempt or guess or any other word the conclusions. I think we need to look forward to seeing what they have to say in the way forward. But I think it was a very serious mission conducted in a very serious manner. You say rule of law is one of the most important things for any aspirant country, especially a country that is starting negotiations. And there are many critics, I would say, saying that European Union had a bit mild reaction following the changes of the criminal code that happened just 1 month ago. What is your answer to the critics, and whether losing lots of cases involving former high-level officials due to these law changes can jeopardize EU accession process of the country in short terms, even if North Macedonia somehow manages to amend the constitution? I'm asking you this because we've seen that some of the member states, let's say like Holland, has made its objections very clearly to the government. Well, I don't think the response was mild. I think it was extremely clear. And by the way, the response was delivered from Brussels to show the seriousness and the importance they attach to this. And the messages were, first of all, on the way in which this law was changed. It criticized the use of the EU flag, which means that you use a shortened procedure. In situations like this, where you have changes to the law which have potentially important implications for impunity, it's important that there is a public debate and the opportunity to have real scrutiny of legislation. So the first thing that the Commission said was the use of the EU flag in this context was not right. Secondly, it looked at the substance and it expressed its concern at the risk that as a result of these changes, a large number of cases of high-level corruption, there may in fact be impunity for those individuals. Of course, what we need to do now is follow closely the different cases as they go through the courts to see if in fact this turns out to be the case. But the concern, and the very real concern, is there. And again, the Commission underlined the importance that in cases of high-level corruption, there need to be in place effective sanctions which are proportionate and dissuasive in this kind of context. And it said that we will continue to follow this extremely closely in the coming months and time ahead. So the answer to your question is this is part of the overall picture of the rule of law. We are following it extremely closely. We are concerned. We continue to analyze the impact of these measures, and we will continue to follow it for the future. And let's say, what if happens that there are some cases of impunity? Well, if there are cases of impunity as a result of it, of course, those are issues that we will have to comment on and discuss with the authorities and to raise our concerns. And it will be for the Commission and the Member States to evaluate the overall impact of these laws. Of course,
The next steps we're looking forward to now is moving forward in the accession process, seeing a roadmap in particular on the rule of law, and I imagine that these are the kind of issues that should be included there, but that's a matter for the member states to determine. But as I said, no shortcuts or compromises. Are you aware of any trade-offs, amnesty for support for constitutional changes? Because the opposition is saying very vocally that there is play going on in the background, behind the curtains, between the former Prime Minister and the ruling coalition. I've seen lots of speculation about this in the public domain. I don't want to add to that speculation or comment on, domestic political developments. When we are on the subject of constitutional changes, how do you see the stance of the opposition? Because it seems that they have even dug deeper in their trenches, saying that they won't vote for any kind of constitutional amendments under Bulgarian dictation. I think on the constitutional amendments, it's really important to step back and look at a couple of factors. First of all, the wider context in Europe at the moment. We are living through an extraordinary, tragic and historic time as a result of Russia's war in Ukraine. And one of the results of this is that it has lent a kind of intensity to the discussion on enlargement, as member states and as many involved are seeing that enlargement is not just about prosperity and democratic values, which are of course very important. It's also about stability and security. And so you've seen a real, I think, intensification, a new momentum in the enlargement process, witnessed by the extraordinary decision to offer candidate status to Ukraine, to Moldova, to Bosnia, the opening of accession negotiations with North Macedonia and with Albania, and other steps. And more recently, you see the debate becoming quite deep and quite intensive concerning reform of the European Union in order to prepare for enlargement, possible dates, etc. So all of this, I think, is showing that there is a momentum and there is a seriousness. And for us, what we want is to see North Macedonia able to benefit from this opportunity and to move forward decisively on its enlargement path. Now, concerning the constitutional changes themselves, the first thing I would say, of course, this is part of the deal that was reached in July 2022. That agreement provided an opportunity for this country to move forward at last. And so we've seen the screening process, etc., and a number of activities which have taken place since then. The next step does indeed depend on changing the constitution, but that's a matter entirely for this country. It's a decision for you to take. No one is going to, no further decision is needed from the EU side, no further steps are required from the EU side. If that step is taken, then we move directly to the next step in the process of enlargement. Last of all, on the proposals themselves, of course, it's a sovereign decision for this country to make, but changing the constitution to include people who self-identify as Bulgarian within the constitution would seem to strengthen what is already a good record on inter-ethnic relations. Vice President of VMRO-DPMN Alexander Nikolski has stated, that I'm quoting, that while foreign politicians who come to Skopje and exert pressure for constitutional changes are in fact pressing for ethnic Macedonians to accept that they have Bulgarian history and language with Bulgarian origin, and they should go to Sofia at least to ask leadership over there to implement some of the rulings of the European Court of Human Rights. How do you comment these statements, having in mind that they are coming from the largest opposition party? No, I've seen many of the visitors that have come here. They're coming as friends. They're not coming here to pressure or force the country into anything, but coming as friends to, on the one hand, as I've said, to explain the broader political context and the opportunity that now exists, and also to listen, and also to share their views and their experience of their own enlargement process. Concerning issues around identity and culture, no one loses their identity on the way to the European Union. That's the experience of all of those member states that have joined. In fact, on the contrary, what you've seen is a result of joining the European Union. The country itself becomes stronger, and so does its culture and its identity and its understanding of its own history. So none of those issues, in my view, are at stake. Regarding language,
part of the agreement from July 2022 is that the Macedonian language is the language that will be used within the negotiating framework, within the negotiations themselves. EU legislation will be translated into Macedonian. And we've already seen with the Frontex agreement that there is an agreement signed in Macedonian together with other EU languages, all treated as equal. And so I think what you've seen is a reinforcement of the Macedonian language. If you ask me who is the strongest proponent of Macedonian in this country, my answer would be the EU delegation. The EU delegation has promoted the work of great Macedonian writers such as Aco Shopov, Goran Stefanovski, Kočoraci. We've also funded the translation of some 420 works of European literature into Macedonian. We also support the Babylon Award, which is an award which has been running now for 10 years, which is an award for the best translation into Macedonian from different works of European literature. So again, I think it's about the way in which the process can reinforce the identity, the language and the culture of the country. How do you address fears, let's say, among opposition politicians when you speak to them, having in mind the same things that you said now about Macedonian language and about Macedonian history and culture? I think it's very much like the visitors to Skopje. They came with a spirit also wanting to provide reassurance on all of these issues, and certainly in the discussions I have, not just with opposition members of parliament or politicians, I also travel across the country and meet people in many different towns. We have these very nice events where we literally have a town hall meeting in a cafe, talk to citizens, and I share these views with them. And they, of course, they take their own view on that. But I think I can share that clear perception that on the way to the European Union, I think you see the country as a whole strengthened, including its identity and its sense of itself. There's a lot of talk about this new EU dynamics, especially in the part of the enlargement that has begun with the Russian aggression of Ukraine. And now we are talking about very concrete dates, 2030. And this is very interesting because there is a specific dates, but so far we've seen a lot of promises on EU side. I would say it failed, and there were a lot. Do you think that this date, 2030, is really realistic? The person who most recently mentioned the 2030 was the President of the European Council, Charles Michel, speaking in Bled. And I think what he was doing there, he was clear. He was saying, he was describing, as I have, the overall context and the intensification of discussions on enlargement, the seriousness with which we are now approaching this. But at the same time, he was saying there is an opportunity here. 2030 is a date which is an opportunity that you could perhaps seize in order to join by that. It was his own view on that, but he was saying this was a chance. Whether or not that happens doesn't depend so much on the European Union. It depends very much on the dynamics here. And for that, I think a number of things need to be in place. But the most important thing is that politicians from across the political divide, and indeed people from different parts of the administration and from the institutions, come together on a kind of national, treating this as a kind of national project, so that reforms in line with the EU standards are really the key priority in the coming years. If that is done, if they work together, not necessarily in coalition, they can be in opposition, but if they agree on these core reforms and push forward in a determined manner, then it can be achieved. It's exactly what Croatia did. Croatia, in its enlargement process, there were different changes of government, there were strong political differences, but on the core issues there was agreement. They managed to achieve that, they joined the European Union, and that same determination has shown through as they've now moved to the Euro and also to the Schengen area. So you think that, because you know the situation in the country and the society, you think that now it's 2023, that 2030, if there is a consensus on EU membership, North Macedonia can reach that goal? It is all in the hands, really, of the leadership and people involved in decision making. Thank you very much. Thank you.
Го видовте интервјуто на Владимир Мирчевски со евроамбасадорот Дејвид Гир. Одиме на следната редовна содржина во нашата емисија. Рубриката Саботажа на авторот Сречко Поповски. Големиот камбек на малите екрани неочекувано ја доведува под знак прашалник оригиналната мисија на газдата на телевизијата. А спроти предпоставката дека таа ќе промовира повисоки, па и религиски вредности, на програмата се рекламира своеверие и способност за гатање. Па почитување, ако малце споредбено гледаме визави, не сакам футуристички и сепак имам таква можност да зборам и за еднината на државата и воопшто и на глобалната политика. Диоптерот ми е супер, гледам супер. Меѓутоа не гледам во нека крива насока, а крива насока е тие што се водат по крив правец. Таа моќ изгледа е огромна, што не само што може да ја дефинира еднината, туку има сериозна способност да влие и да го рекомпонира дури и минатото. Леќата е толку голема, што повеќекратно ги зголемува настаните и фрла сосема нова сенка врз историјата. Доналд Трамп даде одлука, овој налог, да се повика на исследување на лидерот на дури Али Ахмети и беше акцијата, се сеќавате тоа во Хачки трибун. Меѓутоа тоа беше во залезот на неговото преседавање на Америка. Се разбира дека влијанието врз соговорниците малку збунувачко, па дури и за оние кои своевремено лично командуваа со акции за исследување, а чија кариера никако да влезе во залез. Веројатно под импресија од нему доверената роља на македонски Дарт Вейдер, и тој креира свој филм, во кој малку ги има измешано улогите. Ќе видат какви реперкусии ќе има сето ова и како ќе го оцени Европската комисија. Гир, евроамбасадор Ричард Гир кажа дека и сега кога говориме и кога го спомнуваме и Ричард Гир. Како епски може да се означат и моментите кога без некоја особена причина во секоја пригода се користи можноста да им се ласка на гостите. Тоа што е интересно е дека дури ним им станува непријатно, па со мала доза на самокритика си ја спуштаат цената. Ја ќе ве ослувам генерал, оти за мене ми е привилегија да видам денеска со вас во друштво и мајче и факт дека генерал како чин не се купува, не се нарачува, не се трампа, тоа се заслужува. Ние сме воморовски генерали, така не нарекуваа во периодот кога Љубе Бошковски не го напреди во генерали, така не нарекуваа воморовски генерали. Тоа што секој сака да стаса до повисок чин е нормално, но желбата по секоја цена да се биде некој друг е импресивна. Особено што по истиот терк се љуби користење на зборови кои треба да значат нешто, а всушност се само погрешно научени термини за расфрлање. Ме навлековте за наистина прашање. Таму има една голема шармонијада на 5 сектора кои се влечат се станат лидери на политичките амбиент. И на крајот од оваа рашомонијада, за неизвестноста да продолжи да лебди во воздухот. Ќе дознаете само една енигма ќе ви остава. Во наредните емисии ќе дознаете кој политичар 1998 година заминал во една голема држава во Европа и подпишал договор дека Македонија нема да биде држава, туку ќе биде и територија. Бев фрапиран, изненаден. Но нека биде една енигма. Македонија и без подпис е територија, а само еден дел од неа својрачно референдумски омеѓена нашата држава. Ако имате сила, чекајте да биде решена мистеријата, бидејќи во недостиг на повеќе време, оваа саботажа потпишува капитулација. Ви благодарам што бевте со нас и вечерва. Следното издание на 360 степени е в понеделник од 20:15. До тогаш посетете ја веб страницата 360stepeni.mk и нашите профили на социјалните мрежи. Пријатно!